Исто така, во однос на посетата на Бугарија, со таа посета имав меѓу останатото цел да се запознаем со двете страни и нивните размислувања и нивните интереси и сакавме да придонесеме за тоа, да долгорочно придонесуваме на тоа да ги отстраниме сите пречки во натамошниот процес на евроинтеграција во Европска Унија. Како што бевме еден од најголемите поддржувачи на Македонија на патот за членување во НАТО и дека сега веќе Македонија е членка на НАТО, се надеваме дека наскоро и можеме да ја поздравиме Северна Македонија во Европската Унија. Ние ќе се обидеме, доколку имаме било која можност, да придонесуваме на тоа да се овие меѓусобни несогласувања што побрзо и порано расчистат. И за крај би сакал и јас да искористим прилика да изразим моето лично сочувство на жртвите на земјотресот во Турција и на семејствата на жртвите. И од наша страна, од страна на Унгарија, сакам да ги уверам турските граѓани дека Унгарија е на нивна страна, е со нив, сочувствува со нив и е подготвена да им помогне на сите начини.